по пријава на неколку постојани жители на село Галичник, како и председателот на местната заедница Галичник, денес дојдовме да извршиме увид на патот кој што од викенд на селото Маврово продолжува кон селото Галичник, пат кој што од последните врнежи на снег е завјан и до ден денес се уште не е исчистен. Последните неколку дена направивме неколку координации со надлежните субјекти, имавме комуникации со јавното предпријатие за одржување и заштита на магистрални и регионални патишта. И денес очекуваме овој пат што води кон селото Галичник да биде исчистен, за да можат граѓаните кои што таму имат викендици, граѓаните кои што сакат да ги поминат празниците во овој преубав македонски планински бисер, да можат непречено да отидат до селото.